Вашиот коментар владиците поповите да бидат на Facebook. Немам зборови, едноставно. Борете или? Не можам да кажам ништо апсолутно. Да ви кажам, првен не сакам да зборувам, друго да ви кажам целокупна ситуација е гнасна. Ето тоа. Не знам. Не знам, не сум размислувала. Па мислам дека не треба. Сепак се тие свештени лица, сепак, нели, нивната задача се знае која е. Мислам дека социјалните мрежи не се наменети токму за нив. Мислам дека тие сепак треба да бидат над тие работи. И мислам дека сметам дека не треба да имат да бидат вклучени на социјалните мрежи. Да бидат, да го просветат народот повеќе преку тие социјални мрежи околу верските обичаи и јадети.